Nesër nis funksionimi i sistemit Safe City. Qytetarët thonë se nuk janë kundër sigurisë në trafik, por një pjesë e tyre vlerësojnë se ligji është shumë rigoroz, ndërsa i njëjti sipas tyre nuk do të jetë i barabartë për të gjithë qytetarët. Ata vlerësojnë se tabelat e kuqe do të jenë shpëtim për bartësit e funksioneve publike. Не сум задоволен со стоењето на булеварите. Ние таксистите треба да имаме простор барем 3 до 5 минути да ги земеме патниците и да ги оставиме. Црвените таблички зошто ги поставија? За да се спасат службениците. Сепак мислите дека не е баш праведен? Не е праведен. Треба да се почитува, сум за Safe City, меѓутоа мислам дека е премногу строг, дека треба да има толеранција, зашто услови нема во градов, пред се нема паркинзи доволно, немаме добар јавен превоз. Во ред е, само малце можда со километража би требало да има малце толеранција. Ние сме по 7-8 сати минимум за волан. Може се деси да Колку пораки до сега сте добиле? Или Само една. Само една. И тоа на 52. Подготвени сме. Скроз. Мислам дека малку треба да дозволат повеќе да се вози, тоа е многу малку брзината што им е ограничена, инаку во ред е сѐ. Треба да се внимава, многу несреќи се случуваат. Për secilën prej shkeljeve, ligji parasheh gjoba të caktuara nga 25 deri në 500 euro.